Тој фалсификат спрема единствен на Македонија има една генерална причина и како е тој изведен на терен, ќе приложим неколку факти и околности. Генералната причина е што на овие избори ние бевме колатерална штета. Тука во таа битка за влијание во Македонија меѓу големите сили, ние бевме колатерална штета, бидејќи не врзува за некакво руско влијание, дека сме руска инсталација, што нема врска. Јас се тврдам дека нити имало, нити пак има руско влијание. Ние само сме со поинаква определба, не го гледаме светот до Брисел и до Вашингтон, не го гледаме пошироко. И во таа линија, многу нас не беа гневни што ние успеавме на референдумот да ги победиме тие силни противници. Джејмс Матис, американскиот министер за одбрана, на 17 септември 2018 година доаѓа специјално во Скопје за референдумот и во авионот уште не слетам во Скопје. Им дава изјава на американските новинари во авионот, им вели, јас доаѓам тука да го уништам руското влијание, бидејќи Русија дава пари, ја знаеме партијата која ќе го води бойкотот и ќе ја уништиме. Значи, алудираше на единствена Македонија. И успеа ли во тоа? Сега ќе кажам, после него дојде и Меркел, се сеќавате во септември 2018, тука за 5 дена се изреда најјаките светски лидери, Тереза Меј, Меркел, Столтенберг, неколку министри за надворешни работи на земји членки на Европската унија, и ние ги победивме на референдумот. Таа силна кампања, тие што се водеше од страна на власта со нејзините странски ментори, значи ние ги победивме и они сега направиле план со оваа марионетска влада дека мора. И победивте со неизлегување на гласот. Со бойкотот. Ги победивме со една скромна кампања и сега планот е направен некаде околу нова година кога јасно им е кажано тука на власта во Скопје дека мора ние на овој избор не бевме поразени како единствено мојот. Ние бевме понижени. Значи да се и сега ако го гледате зае вечерта кога на 15 јули кога излезе да дава изјава за медиумите, подсвеста го издаде. Он беше толку смирен кога зборуваше дека го победил Мицковски, а урлаше, викаше кога рече дека ги победивме Антонато силите, радикалните сили ги победивме, уште да е на црта единствена Македонија. Значи беше толку среќен и сега како е изведен тој фалсификат. Ке наведам накратко неколку работи. Таа е генералната причина. Значи по секоја цена ние мораше да видиме поразени. Државната изборна комисија излегува со заклучок, еве официјален документ, сега барате докази, официјален документ, и ако го видите овој документ, фалат 2013 избирачки ливчиња, со кој е правен бугарскиот воз, тој модел на бугарски воз. Ние реагираме, они ни одговараат, викат техничка грешка. Сега одам телеграфски, бидејќи во времето. Ова е мојот билборд за време на изборите, бидејќи ние имавме комплетна медиумска блокада. Ни останаа само билбордите. Еве, кажавте на почетокот, ја имав забрана да гостувам сите телевизии 2 години. Забрана немавте, знаете како се однесувавте на мисиите, тоа беше причината, тоа се извинете. Да не набегувам во тоа. Сакам да кажам дека 2 години. Мислам дека го надминавме сега тоа да не го. Да, па викам 20 дена и мене ме немаше никаде во кампањата и не останаа само билбордите. Ние закупивме билборди, ова се моите билборди во Струмица после првиот ден сите отстранети. А јас главната битка требаше со Заев да ја водам таму во Струмица, бидејќи бев. Еве во интерес на време да само може побрзо. Еве телеграфски, значи сите мои билборди 20 дена платени уредно, првиот ден се отстранети. Се јавуваме во фирмата што беа закупени, од таму пак ни велат техничка грешка. Трето, од терен добиваме вечерта после 15 јули, од терен добиваме информации дека 24.066 избирачки ливчиња се заокружени со бројот 11, се однесуваат на нашата коалиција. Бараме до Државна изборна комисија, еве, архивирано, да направиме увид, член 22 став 7 од изборниот закон, е многу јасен, на секоја партија дава можност да направи увид во изборниот материјал. Државната изборна комисија не вика техничка грешка. Нели ви е чудно премногу технички грешки има нови избори према единствена Македонија? До ден денеска ДИК се плаши да ни даде увид. Добро, еве, е конкретно прашање, пошто ги спомнавте медиумите, вие имавте право да се рекламирате на канал 5. Зашто не го направивте тоа? Сега ќе дојдеме до тоа. Еве. Ајде. Четврто. Ние листите ги поднесовме како никогаш Северна само Македонија. Еве 65-та седница на ДИК. Официјална седница со записник потврдува дека сме никогаш Северна само Македонија. Утредната права жребање. Никогаш Северна само Македонија број 11. Од нас непознати причини тајно кога ги дават на печатење левчињата го бришат нашиот назив. Ние на левчиот бевме безимен субјект. Се створи една голема конфузија, една голема забуна. Ние 20 дена водиме кампања како никогаш Северна само Македонија, најнаш на левчиот ние безимен субјект. ВМРО си беше Обнова, СДС си беше Можеме. Нас на левчиот не избришале. Значи една тотална конфузија во ова. Иако еве на веб страната на ДИК и на веб страната на ДИК не пишале како никогаш Северна само Македонија. Еве го извештајот сега за медиумите што кажа на агенцијата за аудиовизуелни како се вика, аудиовизуелни услуги. Така медиумски. Е, така медиумски. И сега гледате го сега. Вика за време на кампањата, вика во 20-денната кампања емитување на телевизиите 367 часа. Од кои СДС коалицијата добила 129, со ОБСА ВМРО има 76, але нивки ќе оставиме на страна сега. Леги се овие наменските партии по задача. Што се пази сега? Левица 5 часа за време на 20-денната кампања. Интегра 6 часа. СДО некоја 7 часа. Единствена Македонија 49 минути. 1:5, а оваа кампања е платена од буџетот. Добро, зошто не се рекламиравте во канал 5? Ти си го зголимивте тоа време што викате дека ви е мала. Па не можевме, нас не ни дозволија да се рекламираме.
кој не би дозволил. Значи соодносот е 1:5. Према левица, према интегра, према тие наменски партии што. Не прашам ова да не е можеби ваша грешка зашто тоа. Не е официјален избор од агенцијата за аудиовизуелни услуги. Значи 1:5. По кој критериум? Ова кампања е платена од буџетот. Ако земаме и посилена на партија, еве да ги земаме последните локални избори. Ние имавме 15.000 гласови и 12 советника. Левица имаше 3 советника. Интегра не беше формирана тогаш на локални тие 2017. Добро, вие работам ги кажувате во амбасадата како што кажавте. Да, и луѓето што ви одговарат? Луѓето се зачудени, вика не личи вика на земја, кандидат за членка во Европската унија, не личи да го прави. Не е личи. И сега, ама они како амбасадори се учтиви, ти кажуват, ние не може да се мешаме во вашите внатрешни работи. И сега, подесов мисто и тужба. Секој студент на правниот факултет знае дека судот треба да одлучи во рамките на барањата во тужбата. Ние едно бараме во тужбата, во пресудата ни одговарат сосема друго. Значи, судот целосно под контрола. И сега што ни останува? Ќе поднесем и во Страсбург. Ние, ја не сме некој правен идеалист дека судот во Страсбург ќе ги понеши изборите. Ама барем ќе добиеме една сатисфакција. Дека овие избори према Единствена Македонија беа фалсификувани и ние сме колатерална шета на таа борба на Америка тука спрема Русија. И сега со овие избори се покажа дека во Македонија нема луѓе со проруска ориентација, значи таа беше главната цел, дека сите се 100% за НАТО, за Европската унија, што е на голема лага.